Evet, koyun hasta ni god beleža denešnji den. 700 охриганчиња учествуваа во традиционалната бадникова поворка. Следната недела ќе се формира меѓудржавен комитет за УНЕСКО со Албанија. Охријанец организира бесплатни занаетчиски работилници за изработка на предмети од кожа. Миланович се врати на голема врата во политиката по 4 години пауза. Со најавените и со останатите содржини на дневникот започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес имавме умерено облачно време со повремени сончеви периоди, ветровито и студено со максимална дневна температура од 2 степени Целзиусови. Во текот на ноќта понеделник кон вторник претежно ведро, ветровито и многу студено време. Во вторник на крајниот југ, како и во централна источна Европа, под влијание на поле на висок воздушен притисок, ќе преовладува претежно стабилно време со сончеви периоди и релативно топло за овој период од годината, со исклучок на Пенинскиот и Балканскиот полуостров, каде ќе биде невообичаено студено. Во западна и северна Европа нестабилно со врнежиот дожд, ветровито и потопло време. На Балканскиот полуостров утре претежно сончево со појава на локална облачност, ветровито и студено со дневни температури кои што ќе бидат невообичаено ниски за овој период од јануари. Максималните температури ќе се движат од 1 до 10 степени. Во Македонија во вторник ледено утро и појава на умерен мраз со пад на утринските температури кои што ќе се движат во интервал од минус 11 до минус 2 степени. Во текот на денот ќе преовладува претежно сончево, ветровито и малку потопло време со благ пораст на дневните температури во однос на денешните. Максималните ќе се движат до минус 2, односно до 8 степени. Во Охрид утре студено утро со температура од минус 7 степени. Во текот на денот ќе преовладува претежно сончево, ветровито и студено време. Ќе дува засилен североисточен ветер. Максималната дневна температура до 2 степени. Во среда и четврток студено утро и температура до минус 8 степени. Во текот на денот сончево и свежо со температура до 2 степени. Во петок претежно сончево со појава на локална облачност и потопло. Максималната дневна температура до 5 степени. Напуштањето на домашните миленичиња е казниво со закон. Стерилизирај ги твоите домашни миленици. Тие немаат избор. Ти имаш. Биди хуман со животните. Проектот е финансиран од Европската Унија. Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ Телевизија. По седми пат се одржа традиционалната бадникова поворка во Охрид. На неа околу 700 дечиња, пејќи ја коледарската песна Вечниот Бог, го најавија Христовото раѓање. Продефилираа низ улиците на градот и пристигнаа на плоштадот Свети Климент Охридски, каде покрај Божичната пештера ги дочека и дарува градоначалникот Константин Георгиевски.
Денес во Охрид по седми пат се одржа традиционалната бадникова поворка. На не учествува околу 700 дечиња кои продефилира низ улиците на градот и пристигна на площадот Свети Климент Охридски, каде е поставена Божикна пештера која го наговестува денот на Христовото раѓање. Кам да сум дел од поговорката и да го, да го испочитувам овој раѓањето на Исус Христос. Вечниот Бог се всели. И во Ева все всели, свет, свет, свет си пресвет Господи. Со Христина, брат, учетка ми, дојдовме тука и влеговме во трквата, па тука влеговме во гвамо, кај што одевме, па потом... Потоа дојдовме тука. Тој е многу, многу среќен празник. И сите го сакаме Божик. И го прославуваме Христа. На градскиот площад децата ги пречека градоначалникот Константин Георгиевски, кој ги дарува со Божикни пакетчиња. Возвишено е чувството да се биде дел од оваа културно-верска манифестација која што последните неколку години се возобновува. Традицијата и обичаите се, да речам, клетката на битието на секој еден народ. И ваквите настани се во духот на христијанството и во јакнањето на вербата во Бога. Јас ја користам ова прилика да му честитам Бадник и Божик на сите верници од православната вероисповест. Да му посакам душетна среќна нова година, да си го поминат празникот во топла, пријатна, семена атмосфера во кругот на најблиските и да се здрави живи во текот на целата година. Во бадниковата поворка учествува и деца од село Велгошти од општина Дебрца. Охрид од година во година станува се попрепознатлив и попосетен за време на бадниковата поворка, а незиното значење го препозна и локалната самоуправа. Овој настан влезе во програма на општина Охрид и тие ни се главни покровители, но по иницијатива на отеспартение и игуменот на Бигорскиот манастир, нашата држава стана препознатлива со овие поворки. Сакам да честитам Божик и Бадник на сите верници и нека ни бидат овие бадникови поворки за духовен раст и радост. Освен во Охрид, бадникови поворки на радоста се одржува во уште 39 градови населени места во земјава. Ова година бадниковите поворки се одржа под мотото Бадник за сите, радост за сите, а ги организира Сдруженијето Бадникови поворки. На крај на јануари во Охрид доаѓа експертската група на УНЕСКО во реактивната мониторинг мисија, со цел да ја скенираат состојбата на терен колку градот и државата спровели од 19-те препораки на Комитетот за светско и природно наследство. Десетина дена пред тоа ќе се формира меѓудржавниот комитет за УНЕСКО заедно со Албанија. За 20-тина денови во Охрид доаѓа експертската група на УНЕСКО на мониторинг мисија. Стручителица ќе вршат увид на состојбите на терен и спроведувањето на 19-те препораки на Комитетот за светско природно и културно наследство. Во Баку беа констатирани намерите да се сработи по препораките, но останаа главните забелешки дека Охридскиот регион се соочува со несоодветна градба, несоодветно урбано развивање и експлоатација на брегот на езерото, зголемено загадување, нарушување и уништување на животната средина и неконтролиран урбан развој предизвикан од силниот притисок на туризмот. За десетина денови ќе се формира меѓудржавниот комитет за УНЕСКО заедно со Албанија, најави првиот човек на градот. На 17 јануар ќе го формираме во Охрид меѓудржавниот комитет за УНЕСКО заедно со Албанија. На 27 јануари доаѓа реактивната мисија на УНЕСКО во Охрид. Сите процеси кои што ги започнаа односе на планот за управување со Софиско-Струшки регион и сите други точки кои што се од забелешките на реактивната мисија активно работиме и мислам дека во Кина во јуни месец ќе го задржиме статусот, потоа што нема да бидеме ставени на листата во опасност.
Според градоначалникот, еден од најголемите проблеми што е најкомплексен за решавање е депонијата во Буково. Во акцијскиот план за спроведување на препораките на УНЕСКО е затворање на депонијата Буково, изградба на претоварна станица и чистење на дивите депонии до крајот на 2020 година. Според мене е справување со дивата, со депонијата во Буково. Најкомплексен проблем, со години наталочен проблем, току поради тоа. Ке треба студиозен пристап за тоа и време повеќе. По мене тоа е најголемиот проблем, а не она што цело време се занимаваме во јавността, устранувањето на бесправно изградените објекти, затоа што рокот за тие е крајот на 2021 година. Според акцијскиот план, депонијата треба да решаваме побрзо, затоа што е поургентно прашање, независно што не е во границите на УНЕСКО, меѓутоа индиректно е голем загадувач. УНЕСКО побара да се направи список на нелегалните градби и да се утврди нивното влијание врз заштитеното подрачје, како и уривање на сите објекти што представуваат опасност за подрачјето, истовремено строго спроведување на законите и правилниците за спречување нови дивоградби. Тоа резултираше со прогласен 6-месечен мораториум за градење, кој е на сила до донесувањето на планот за управување со Охридскиот регион. Планот е предфазано донесување, но се најде на нишанка еколозите, кој предупредија дека таков стратегиски документ не треба да се донесува во отсутство на соодветни законски решенија за Охридското језеро, без студии за Студенчишкото блато, за управувањето со Националниот парк Галичица, за сливното подрачје на Охридското езеро. Државните органи со одговор дека доколку се чека на спроведувањето на сите потребни процедури, а потоа се донесе план, Охридското езеро никогаш нема да добие соодветна заштита. На крајот останува да видиме што ќе утврди Комисијата на УНЕСКО и дали Охрид ќе се најде на листата за грозено светско културно и природно наследство. Кожарот Драган Георгиевски веќе неколку години бесплатно го споделува своето знаење за изработка на минијатурни бележници. Закупувачите се интересни сите негови кожени производи, но најбарани се малите бележници. И додека неговата работилница ја посетиле над стотина странци, македонците не заинтересирани за оваа невообичаена можност. Охридскиот кожар Драган Георгиевски несебично ги споделува своите занаечески вештини за изработка на минијатурни бележници. 6 години организира бесплатни работилници за изработка на минијатурни бележници, кои купувачите најчесто ги купуваат меѓу неговите многубројни кожени производи. Георгиевски единствениот меѓу охридските занаечии кој овозможува бесплатни работилници за заинтересираните туристи. Тие сакаат сами да се изработат кожен бележник и да го понесат како сувенир од предстојот во Охрид, вели овој вреден за нечија. Во склоп на тоа гледаме дека работилниците што ги правиме веќе 6 години, наназад идат луѓе од целиот свет и баш изработуваат такви бележници, значи од 7 години до 70-80 години, значи пензионери идат и учествуваат на тие работилници, се наистина сретни. Добриот глас надалеку се слуша и задоволните купувачи не препорачуваат на секаде во светот, вели тој. Многу од нив не пронаоѓаат на интернет, додава Георгиевски. И додека во сиве овие изминати години неговата работилница ја посетиле над стотина странци и изработиле илјадници минијатурни бележници, македонците не покажале интерес за бесплатната работилница. За жал не се, јас не знам зошто, значи ова не е со наплаќање, значи стално кој ќе често му нудиме на нашите купци кои ќе дојдат дека да помина со своите деца или со било кого на работилница, меѓутоа не се заинтересирани, не знам зошто, а меѓутоа жално е тоа, можам да кажам, жално е затоа што сепак е бесплатно, не е со наплаќање. Драган Георгиевски изработува кожени производи од 2007 година самоиницијативно, совладувајќи ги сите тајни на овој занает. Учествувал и на голем број светски работилници, како што е пример во Турција, каде што се изработуваат дневно и по 100 кожни бележници. Георгиевски пораснал во занаетчиско семејство на книговесци, кои му ги пренесле и таа љубов и вештина, и кон вториот занает, кој го работи паралелно со кожарскиот. Пожар во Викендичка во Далја.
Утрово во 3 часот и 30 минути во Севера Охрид пријавен е пожар во викенд куќа во населбата Далјан во собственост на 62 годишниот СМ од Скопје. Од извршениот увид констатирано е дека пожарот се појавил во оџакот, при што изгорела кровната конструкција. Интервенирала противпожарната единица од Охрид, информираат од СВР Охрид. Во продолжение, вестите од светот. Нов председател на Хрватска и поранешниот премиер Зоран Милановиќ од Социјалдемократската партија покажуваат резултатите на тамошната Државна изборна комисија врз основа на речиси сите обработени избирачки места. Тој во вториот круг на председателските избори ја порази досегашната председателка Колинда Грабар-Китаровиќ од владеачката Хрватска демократска заедница. Председателот на СДП Давор Бернарич уште синоќа прогласи изборна победа. Во австралиското југоисточно крајбрежје, каде дивеат пожари, заврна дошто имаше поблаги временски услови, но во Камбера квалитетот на воздухот и натаму е на животно опасна зона поради чадот предизвикан од околните пожари. Властите им порачаа на граѓаните да останат во своите домови, бидејќи во центарот на градот индексот за квалитет на воздухот е 1400 според податоците на Министерството за здравство. Се над 200 единици се смета за опасно, се додава во извештајот. Министерството за внатрешни работи одговорно за координацијата во случај на катастрофа на граѓаните им порача да останат дома 48 часови поради лошиот квалитет на воздух. Во најтешко погодениот град, Нов Јужен Велс, беснеат 140 пожари, но сите на најнизок степен на опасност. Дождот до некаде и молици на пожарникарите, но не бил доволен за да ги спречи големите и опасни пожари. Во карамбол од возила на автопат во близина на Пенсилванија, 5 лица загинаа, преку 50 се повредени. Во сударот учествувале 3 камиони, автобуси и неколку патнички возила. Се случил во неделата наутро на 50 километри од Питсбург. Несреќата веројатно ја предизвикал возачот на автобусот, кој што изгубил контрола и како последица од замрзнатиот пат се превртел. Потоа камионите удриле во него, а потоа уште и неколку возила. 2 лица од повредените се во критична состојба и се борат за живот. 30 автомобили на рибари делумно пропаднале низ мраз во Русија. Како што соопшти портпаролот на Министерството за вонредни ситуација на Приморски крај, никој не е повреден во инцидентот. Според него, инцидентот се случил затоа што рибарите ја нарушиле забраната за излез на мраз со автомобили, а возилата биле наредени еден покрај друг врз замрзнато езеро. Длабочината на тоа место на езерото не надминува 2 метри. Почитувани гледачи, тука е крајот на првото издание на Дневникот. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.